Во своето обраќање до јавноста за сработеното во првите 100 дена од мандатот, градоначалникот Горанчо Крстев издвои дел од обемните активности кои се преземени во овој период, истакнувајќи ги притоа определбите за подобрување на условите за живот на граѓаните во општината, за која цел вратите на истата се отворени за сите. Работиме и ќе работиме напорно да ја оствариме програмата и планираните активности кои ги ветивме пред вас во предизборниот период, вели Крстев. Во првите 100 дена се примени над 1000 граѓани, што зборува дека граѓаните имале потреба да се сретнат со првиот човек на општината и лично пред него да ги истакнат проблемите со кои се соочуваат. Во делот на инфраструктурните проекти склучивме договор за реализација на два битни проекти за општината, и тоа нова бушотина за вода во село Спанчево и изградба на две улици во село Теранци. Градежните активности и на двата проекти се во тек. Во интензивни разговори сме со Министерството за транспорт и врски за реализација на проектот изградба на пречистителна станица со канализациона мрежа во село Спанчево. Во тек е подготовка на документацијата, по што ќе следи реализација на проектот. Во село Кучино ја пуштивме во употреба пречистителната станица на фекалната канализација. Во тек се разговори со јавното претпријатие за државни патишта Македонија Пат за доасфалтирање на делница Теранци – Кучино во должина од 1100 метри. Во соработка со Центарот за развој на источниот плански регион изготвена е проектната задача за реализација на проектот Еко етно парк во општина Чешиново Облешево. Во делот на даноци изготвени се три облога, и тоа облог за комунална такса за фирми, изготвени се 166 решенија на вкупен износ од 766 милиони денари. На вкупен износ од 766.000 денари. Данок на имот за физички лица, изготвени се 2163 решенија на вкупен износ од 826.424 денари, и данок на имот за правни лица, изготвени се 45 решенија на вкупен износ од 162.264 денари. Во тек е достава на решенијата и наплата на истите. Општината наследи долг од 15.161.554 денари. За само 100 дена успеавме да вратиме дел од долгот од 1.026.678 денари. Еден од трите заостанати паушали на членовите на Советот на претходниот состав веќе е исплатен. Одобрени и исплатени се 13 барања за финансиска помош од граѓани за лекување или социјално загрозени семејства. Финансиски ги поддржавме манифестациите Сурова во село Теранци и Свети Трифун во село Кучино. И понатаму ќе продолжиме со исто темпо на работа, сѐ со цел општина Чешиново Облешево да биде посакувано место за живеење на идните млади генерации.